Од ЈЗУ Здравствен дом Велес известуваат во врска со претстојниот упис на идните првачиња дека систематскиот преглед ќе започне од 1 јуни 2020 година. Сите идни првачиња ќе добијат покана на домашна адреса, на која ќе биде наведено на кој датум и во колку часот треба истите да се јават на преглед во просториите на Службата за училишна медицина и вакцинација. Идните првачиња ќе бидат повикувани во временски интервал од 30 минути од еден до друг преглед, со цел избегнување на групирање на повеќе лица во чекалната, строго почитувајќи ги правилата за протоколите за лична и колективна заштита. Од Здравствен дом Велес дополнија дека доколку од било која причина родителите, односно старателите, заедно со идните првачиња се спречени да се јават на терминот претходно наведен во поканата, истите може слободно да се јават на следниот телефонски број 076 427 069 во периодот од 7 до 15 часот, со цел вработените во службата да им дадат друг за нив соодветен термин. Надлежните апелираат до родителите, односно старателите, да не се создава непотребна и неоснована паника, затоа што секое идно прваче ќе биде прегледано од страна на лекар, согласно сите протоколи за таков вид на преглед, пошто ќе добие вакцина и на крај потврда за можност за упис во прво одделение. Службата на училишна медицина и вакцинација при ЈЗУ Здравствен дом Велес ги презема сите заштитни мерки и протоколите за заштита на населението.